репликата. Можам да кажам дека она кое што го зборувам на говорницата и стојам позади тоа и сите бројки беа изведени од предлогот, дополнетиот предлог на буџетот за 2023 година. Ако вие ги толкувате овие бројки поразлично, тоа е најверојатно до перцепцијата, како што кажа еден поранешен министер за борба против корупцијата. Инаку, што се однесува до платите, ќе ви кажам дека во периодот од 2006 до 2016 година просечната нето плата по вработен е зголемена за 65,3%, или од 13.518 денари на 22.342 денари. Или конкретно, за 131 месец на владеење на претходната влада, просечната нето плата е зголемена за 66,3%, додека за 52 месеци на владеење на тековната влада, нето платата е зголемена за 27,8%, што и во двата случаи е просечен раст од нула запирка. Реплика Љубица Спасова.